На денешен ден, 7 август. 1660 година. Во Мадрид умре Диего Родригес де Силва Веласкес, еден од најпознатите шпански и светски сликари. Неговите дела се одраз на генијалноста на уметникот кој екстатичниот барок и мистицизмот на своето време ги надминува со духот на критичниот реализам. Најпознати негови дела се Дворски дами, Предавањето на Бреда, Венера со огледало и Ткајачи на килими. Роден е во Севилја на 6 јули 1599 година. 1816 година. Францускиот лекар Рене Ленак го измисли стетоскопот. Овој инструмент за слушање на работата на срцето и белите дробови по неколку усовршувања стана составен дел на инструментите на секој лекар. 1830 година. Француското собрание го избра Луи Филип за крал на Франција. После падот на Шарл X Бурбонски во Јулската револуција, новиот монарх стана познат како кралот граѓанин. 1957 година. Умре американскиот филмски актер Оливер Норвел Нарди, симпатичниот Дебелко, чиј неповторлив хумор заедно со Стен Лорел ја засмејуваат публиката ширум светот. Тој играше во филмовите Ное од Оксфорд, Двајца добри другари, Голема работа, Наша жена, На дивиот запад и други. 1987 година. Во Дојран умре Михајло Апостолски, генерален полковник, народен херој, академик. Во Народноослободителната војна на Македонија стана командант на покраинскиот, односно на главниот штаб на НОВ и на партизанските одреди на Македонија, со која успешно раководеше сѐ до ослободувањето на земјата. Тој е еден од двигателите и основоположниците на современата македонска историографија, преку која ја изнесуваше вистината за историјата, културата и самобитноста на македонскиот народ. Роден е во Штип на 8 ноември 1906 година.